со бехатон плочки, Општина Пехчево ќе уредува 6 пешачки улици во градот. Деновиве започна нивното уредување и стакнаа од Општината. Пехчево во последните години доживеа вистинска ренесанса кога станува збор за изградбата на нова патна инфраструктура. А градоначалникот Поповски истакна дека овие 6 нови улици ќе бидат наменети претежно за пешаците. Имаме тендер од 3000 квадратни метри бехатон плочки, со кој што имаме според програмата на Оделението за урбанизам за 2017 година предвидено улички и динамички во целата година ќе бидат направени, значи, повеќето улици, да не речам скоро сите, површината на сите улици е 3000 квадрати. Средствата за изградба на новите 6 улици се обезбедени од буџетот на Општината, додава Поповски. Овие улици се од собствен буџет на Општината, во врз основа на ветеното во програмата и секако во редовните програми што ги прави Оделението за урбанизам. Тие се улички кои што се корисни како пешачки улици и секако придонесуваат за подобрување на безбедноста во сообраќајот. Вкупната вредност на сите средства е нешто приближно до 3 милиони денари од буџетот на Општина Пехчево. Само пред неколку години повеќе од уличната мрежа во градот беше неасфалтирана. Во меѓувреме се асфалтирани или се асфалтираат и се изградени многу улици во градот, така што сега состојбата на уличната мрежа во Пехчево е сосема поинаква, додаде Поповски. Од вкупната улична мрежа во општината остануваат уште многу малку неасфалтирани улици. Општина Пехчево со несмалено темпо ќе продолжи и понатаму да инвестира во овој сектор, како во градот, така и во сите населени места на територијата на општината.